Добро вечер, ве поздравувам сите присутни претставници на медиумите. Вечерва се одржа извршен одбор на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и исто така и Централен одбор, кој што е највисоко тело помеѓу два конгреса на партијата и се разгледуваа актуелните случувања во Републиката и исто така и во партијата. Сакам да ве информирам дека беше отворена плодна и демократска дискусија во која што членовите на Централниот одбор, имајќи ги во предвид пред се случувањата во државата и моментумот во кој што се наоѓа Македонија во овој период, кој што е многу клучен за процесите и кои што понатаму треба да следуваат, му препорача и едногласно донесе одлука претседателот и премиерот да ја одложи оставката на неодредено време, додека овие процеси не се нормализираат и да работи на тој план. Не треба да потенцирам дека државата после многу години режим продолжува и се гради на европските вредности, на вистинските демократски и слободарски вредности. Ова е слободна земја во која што принципите на единството, принципите на соживотот се клучна наша водилка и затоа Социјалдемократскиот сојуз се исправува на висина на таа задача и наредниот период ќе работи исклучиво во интересите на граѓаните и на можноста која што е исправена пред нас, државата да западне во нова криза и да биде ставена во некои ретроградни процеси. Доколку има прашања, слободно, но генералната одлука која што е донесена е дека моментумот пред кој што е исправена Македонија е многу значаен и сите ние треба да бидеме на висината на задачата, бидејќи голема е цената. Благодарам.